Јавната чистота во Ромското мало во фокусот на денешната трибина со локалните жители, запознавање со правата, но и со врските кои мора да ги почитуваат, а пред се се во нивни интерес и интерес на пошироката заедница во овој град. Темите кои што се организираат на сите тркалесни маси, вклучително и на ОВА, е слободна и локалното население, односно локалните граѓански организации, невладини организации ја бираат темата. Мене ми е драго што овој пат е одбрана темата комуналната и еколошката чистота во Виница. Социјалниот аспект е неизбежен во продувањето на секоја постапка надвор од обществените норми и правила, па дури и неизмирувањето на натрупаниот долг за вода и ѓубрарина. 80% од робите се социјални случаи, така да они немат услови за плаќање ни на вода, а ни пак да струја и некои други давачки јавни кои се во општина. Но имајќи го во предвид повеќегодишното континуирано бесплатно едуцирање на ромските деца, како и големиот број проекти за возрастни роми, резултатите веќе треба се почувствуваат во сите сегменти од нашето заедничко живење. Едукацијата, ако зборуваме во делот на образованието, формално и неформално, да, направење придонес и заеднички го имаме направен тој придонес. Инаку, ова е втора во рамките на 20 трибини кои се планирани за Виница и за уште 9 града во Македонија, а како дел од проектот Мрежа на граѓански и ромски организации, одговор на ромска заедница, финансиран од Европската Унија.